Во ниту еден момент до денес они не покажаа дека презедоа некакви мерки за да може да се обезбеди безбедна и сеопфатна истрага, што ќе обезбеди инструмент за ваквото масовно убиство повторно да не се повтори. Ниту еден полициски службеник не беше виновен за комната ноќ, се до оној момент додека граѓанските иницијативи од Кочани и семејствата и родителите на жртвите не го искажаа својот гнев на улица. Секојдневие во Македонија ни стана скандал МВР. За какви заштитници зборуваме? Ќе зборуваме за бодигардот на премиерот дека тепаше полицаец пред угостителски објект во Скопје, а министерот го заштити, го ослободи од одговорност. Зборуваме за заштитници кои бодигардот на премиерот беше фатен во скандал со 50.000 евра со издавање на службена тајна. Другиот бодигард на претседателот на собранието ја нападна својата колешка полицајка. Оваа влада постојано покажува дека се во прашање партиски интереси на ВМРО-ДПМНЕ и тогаш институциите воопште не работат. Сѐ е можно. Тоа го видовме и со нивниот коалиционен партнер, каде што постојано граѓаните и документите покажуваат дека постојат одредени дивоградби, но никој ништо не презеде. Владата е мајка за ВМРО и ВЛЕН, а маќа за сите нас останати.